Шо праиш? Абе, згрешив. Ајде, застани. Ајде. Не ја ни видов дека сте тука. Почитувани, по успешно завршената работа на сезона 5 од ток шоуто Еден на еден, ние, екипата од Еден на еден, ги чувме вашите гласови и разбравме, разбравме што сакате да ни порачате и сето тоа го остваривме. Работевме макотрпно за да создадеме содржина, или Жаре, ако сака, може да го каже на англиски, контент, со кој ќе ги исполниме вашите софистицирани барања за навремена, квалитетна и телевизиска програма по светски терк. Се приклучивме на хуманитарните акции за одблокирање на патиштата. Снегот и оваа година не изненади што падна во декември. Што треба чека? Ја создадовме Мењам козу, пародија на нашето телевизиско секојдневие, а бога ми имавме гости од светски калибар. Го имавме и Влатко Лозановски. Направивме навистина изворедни скечеви. Го создадовме и Спасе, слика и прилика на... Кај е, бе? Слика и прилика на просечниот македонски јавувач во ТВ програма. Но ништо од ова немаше да можеме да оствариме без вас, вие прекрасни гледачи. Не, сериозно, неодамнешното истражување спроведено во 724 домаќинства покажа дека публиката на Еден на еден е баснословно физички поубава од сите останати ТВ гледачи. Затоа, нека ви е среќна новата 2015 година и продолжете да не следите и понатаму, вие секси и неверојатно супериорни физички суштества. Секоја сабота на телевизија Алфа во 20... Кај го пишува? Во 21:30 часот. Да.